Првите 4 месеци од новата година за Штип ќе бидат неповолни, предвидува за телевизија Стар најугледниот македонски астролог Симеон Атанасовски. Да малку бидат повнимателни. Во февруари 33-ти, значи 10-ти, 17-ти и 25-ти до 27-ми тука. За февруари, онака, да, а во јануари одма 13-ти ќе биде важен и 7-ми. Април ќе биде важен по некои настани кои се генерално, значи, поврзани со граѓаните. И јас би ги истакнал одма и денови да се знаат, тоа се тамо од 9 до 15 април. Значи, нека внимаваат малку граѓаните. Предходно е нешто по-нормална е неделата, али таа недела евентуално е доста осетлива. Значи. Сепак, Штип во продолжение од годината го очекува и добар период. Штип, може да се каже дека после мај, ако го прескокне овој април, што е малку по-осетлив, може да се поврзува веќе по-брзо, по-квалитетно и да има некои интересни моменти во економијата кај него после мај. Така да, така, генерално за Штипјани ги очекува спор развој, меѓутоа, ако има добри лидери, па и во овој предстојќи период, може да напредува со поголеми чекори. Во однос на Штипскиот градоначалник Сашо Николов, Атанасовски предвидува. Има некои настани во тоа недела од 9 до 15 февруари, кој е неповолна генерално и треба тука, ако бројките кажуваат, значи внимателност многу да се пази, пошто се појавува некоја, знаете, онака проблематична состојба во градот. И кај мелика градоначалникот, како некој истурен, ајде кажеме, фронтмен, за да ги решава некои поплаки на граѓаните.